Основното општинско училиште „Свети Климент Охридски“ во Делчево ќе добие сосема нов лик, а ќе ги добие и потребните предуслови за енергетски ефикасно училиште. Започнаа активностите од проектот за целосна замена на надворешната столарија на двете училишни згради и замена на кровната конструкција на старата училишна зграда со поставување на нова по сите стандарди за топлинска изолација. Најавениот проект за реконструкција на основното училиште „Свети Климент Охридски“ е во тек. Во овој период училиштето ќе добие нова столарија, нови прозори, нови надворешни врати и нов кров. Столаријата претходна беше околу 35 години на едната зграда и околу 20 години на другата зграда. Овие две згради ќе добијат нова столарија, училиштето ќе добие нов изглед, нов лик и, што е најважно, ќе бидеме енергетско ефикасно училиште во кое што топлината ќе останува внатре. Проектот е финансиран од Министерството за образование и наука со вкупна вредност од 11 милиони 250 илјади денари. Наше огромно задоволство мора да констатираме дека проектите ветени од страна на владата полека во општина Делчево се реализираат. Еден од посериозните проекти најавени поврзани со образование беше решавањето на проблемите со прозорите и кровната конструкција за основното училиште „Свети Климент Охридски“. Имплементацијата на проектот веќе е во тек. Ние се надеваме дека за краток временски период ова ќе биде завршено. Покрај основното училиште „Свети Климент Охридски“ со финансиски средства од Министерството за образование и наука се реконструираат вкупно 22 училишта во државата. Според динамиката на работа, реконструкцијата на училиштето се очекува да заврши до првата половина на месец јуни.